Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Поставен камен темелникот на најголемиот ветерен парк во Западен Балкан, вреден половина милијарда долари. Со оваа инвестиција ќе се произведува зелена електрична енергија во Македонија, ќе се отворат нови 600 работни места и ќе се чува животната средина. Точно 4 месеци по трагедијата во дискотеката Пулс во Кочани, болката не престанува. Здружението на граѓани 16 март 2025 Кочани најавува нов протестен марш за ангелите в сабота на 19 јули. Заради постојана бучава, граѓаните од населбата Горна Железничка во Штип немаат мирни ноќи ниту денови, бараат институционална реакција. Дури 150 нови полициски службеници ќе бидат вработени во Министерството за внатрешни работи. Лицата треба да исполнуваат основни специфични критериуми и да се пријават во следните 15 дена. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.